Професорот на Филмската академија во Виена, Кристијан Бергер, е годинешен добитник на наградата Златна камера 300 за животен опус на Интернационалниот фестивал на Филмска камера Браќа Манаки. Станува збор за еден од најприсутните светски кинематографери на фестивалот. За време на престојот во Битола, тој ќе приреди работилница за новиот систем за рефлектирачко филмско осветлување, Бергер Бартенбах, направен во соработка со Бартенбах Лифт Лабор. Системот овозможил многу нови естетски можности за камерата и за директорите на фотографија, според Бергер, кој два пати го презентираше системот во рамките на изданијата на фестивалот Браќа Манаки. Бергер во 2008 година како кинематографер беше избран за председател на фестивалското жири, а 4 години подоцна ја доби специјалната Златна камера 300 за особен придонес во светската филмска уметност. Тој е носител на престижната награда на Американското здружение за кинематографија за најдобар кинематографер за филмот Белата панделка. Токму оваа награда од 2010 година му донесе и членство во Американската филмска академија, која ги доделува Оскарите. Годинешниот 42-ти поред Интернационален фестивал на филмска камера Браќа Манаки ќе има скратено хибридно издание, кој ќе се одржи од 16 до 21 септември во Битола под мотото «Покрај се» и во знакот на протоколите за заштита од COVID-19.